Почитувани пријатели, ве покануваме да бидете дел од утринската програма на Радио Глас на надежда. Секој ден од понеделник до петок во 8:30 минути со Томе Трајков. На Facebook страната на Радио Глас на надежда. Ке имате прилика да слушате утринска порака, совети за здравјето, животни приказни, рецепти за готвење, гости во студиото и многу други интересни работи. Ве очекуваме. Добро утро, почитувани гледачи. Сречен поздрав од студиото на Радио Глас на надежда. Денеска е петок, последен работен ден, барем за нас кои ја приготвуваме ова емисија, ова утринска програма, секој ден од понеделник до петок во 8 часот и 30 минути. И ова наша утринска емисија би ја започнале со неколку убави мисли. Секој човек треба да слушне барем една добра песна, да прочита барем една поема, да види некоја убава слика и ако е можно да каже неколку разумни зборови. А сето тоа го има, почитувани гледачи, во Библијата, во Светото писмо. Вие која читате Библијата, верувам дека ги наоѓате токму и овие совети. Таму има убави слики, убави пораки, убави поеми, проза. Библијата е полна со убави совети за здравјето и за добро расположение. Така да еве денеска нека Господ не благослови да навистина кажеме убави зборови, да прочитаме нешто убаво, нешто што ќе ја исполни нашата душа. Одиме со песна, потоа ќе се вратиме повторно во живо во нашата програма. На овој свет гости су, тоа го знам, и животот тежок е, полне со грех, затоа го гледам, за тој поубав свет, каде што нема бол, ниту смрт. За тој убав свет, за живот без грех, ни зборува Исус прав, да сме спремни во овој час. И верувам, Боже мој, во Твојот збор, и затоа секој час се спремам јас за тој дом убавно, што ме чека во страј. За мене тоа е вечен рај. За тој убав свет, за живот без грех, ни зборува Исус прав, да сме спремни во овој час. Дојдеш и со мене, размисли ти, да бидеме заедно во сите дни. Може би тоа е твојот
čekaj, vednaš ti odluči. Za tvoj ljubav sve, za život bez greh, niz poruba Isus splas, da sme spremni do tvoj čas, da sme spremni do tvoj Evo неповторно програма, почитувани гледачи, вие следите утринската програма на Радио Глас на надежта. Ево на почетокот неколку сервисни редовни информации. Како што најавивме и вчера, денеска ќе имаме убав, топол, сончев ден. Инаку сонцето изгреа во 5 часот и 9 минути, а ќе зајде во 19 часот и 49 минути. 140 ден во годината или уште 225 денови до крајот на ова календарска година. Температурата ќе се движи од 8 до 28, како што спомнавме вчера, ќе одиме нагоре со температурата, значи во позитива. Еве во Тиквишијата ќе имаме од 8 до 28, во Гевгилискиот регион од 10 до 29, во Беровскиот од 3 до 28, 22, во Скопскиот регион од 7 до 28, во Кумановскиот регион од 4 до 24, Гостеварскиот регион, Полошкиот регион од 6 до 20 и Охридскиот од 8 до 23, односно Пелагонија од 6 до 25 степени. Насекаде ќе имаме денеска сончево, убаво, топло време. Според прогнозата на УХРМХ се најавува во следните денови да имаме релативно повисоки температури, значи некаде до 33 степени. Ќе има изолирани грмежи, односно изолирани врнежи во поедини делови, посебно на високите планинските места, но се уште времето е топло и навистина уживајте во викендот кој е пред нас и во топлото време. УВ зрачењето ќе биде, значи, 8. Внимавајте, полека се затоплува и почвата и сонцето е се појако и појако, така да ако треба ставите капа на глава кога шетате во град или во планина. Што се однесува до останатите, може да кажеме, сервис информации, Автомото Сојузот и денеска вообичаено ни ги испраќа истите информации, бидејќи нема некои значителни промени. Сообраќајот се одвива по суви коловози на државните патишта, сообраќајот е релативно мирен, во смисол, значи, нема некои поголеми гужви на граничните премини, нема подолги задржувања од оние вообичаени прегледи кои се потребни за влез и за излез од нашата земја. АМСМ препорачува прилагодена брзина на движење, почитување на поставената сообраќајна сигнализација и внимателно правување со моторните возила, особено на патиштата низ котлините, речните долини, клисурите и така натаму, каде што има можност од одрони. Се уште се изведуваат градижни активности, работи на поедини делници, на поедини патишта во Македонија, затоа бидете внимателни и почитувајте ги, почитувани гледачи, поставените знаци на тие правци кои се изведуваат тие градежни активности, односно работи. Во рубриката на денешен ден би сакал да спомнам дека денеска, како што рековме, е 20 мај. Во минатото се случиле следниве активности. Денеска е ден на пожарникарството во Република Македонија и на овој датум во 1836 година во Битола бил формиран првиот
protiv požaren odred. Ете навистина една стара институција од 1800 службено или званично е формиран првиот противпожарен одред. На денешен ден, 1498 година, португалскиот морепловец Васко де Гама впловил во пристанишето Каликат во југозападна Индија, бидејќи претходно прв успел да ја обиколи Африка. Ете, тоа се случило на денешен ден, 1498 година. Умрел на денешен ден 1506 година шпанскиот морепловец од италијанско потекло Кристофор Колумбо, кој во 1492 година ја открил Америка, но до смртта верувал дека го открил источниот брег на Индија. 1799 година на денешен ден во Тур е роден францускиот писател Оноре де Балзак, автор на неколку стотина книги со повеќе од 2000 ликови. Негови најпознати дела се романите Евгенија Гранде, Чичко Горио, Изгубени илузии, Селани и така натаму. На денешен ден, 1875 година, во Париз се одржала дипломатска конференција за Метарот. Било основано Меѓународно биро за мерки и тегови. Значи, за Метарот. Тоа е во прашање. Тогаш е основано, со тоа започнал да се средува хаосот кој владел во областа на метеорологијата, на мерните единици на одделни физички големини. Значи, од тогаш е направена мерка и да се по тоа равнат сите луѓе што се вели во светот. На денешен ден, 1875 година, во Охрид е роден Методија Патчев, македонски војвода, еден од најпознатите револуционери од пред Илинденското востание на македонскиот народ. Делото на ТМРО му било над се, а со своите постапки секогаш бил праведен и бескомпромисен. На денешен ден, 1876 година, во селото Разловци во Источна Македонија избувнало разловачкото востание против османлиската војска и покрај неуспехот на востанието, тоа имало големо значење за будењето на националната свест и за народно-ослободителната борба на македонскиот народ. На денешен ден, 1896 година, умрела германската пијанистка Клара Шуман, една од најголемите мајстори на клавир во 19. век. 1926 година на денешен ден во Джеда бил потпишан мир со кралот Ибн Сауд, со што Велика Британија ја признала независноста на Саудска Арабија. На денешен ден 1956 година експлодирала првата хидрогенска бомба пуштена од авион која американците ја исфрлиле врз Пацифичкиот остров Бикини. Тоа се случило 1956 година на денешен ден. 1981 година во Скопје починал господинот Доситеј, прв архиепископ Охридски македонски поглавар на Македонската православна црква, роден бил на 7 декември 1906 година. 1990 година на денешен ден во Романија на првите слободни избори по 45 години победила партијата Фронт за национален спас. И еве уште еден податок. 2006 година повеќе од 100 луѓе загинале во тајфунот кој го погодил Виетнам, Кина и Филипини, а околу 400 се водат како исчезнати. Еве има уште многу настани кои се случиле, меѓутоа еве овие ви ги пренесов да малку се подсетиме на настани кои се од близу и далеко, а можеби за некои се сеќаваме во тоа време, сме били можеби помлади, сме прочитали или сме слушнали на телевизија, овие настани оставиле траг во историјата и затоа ете се запишани. Одиме со песна, почитувани гледачи, потоа ќе се вратиме повторно во живо во нашата програма.
imam potreba, znaj, skoro se koji čas, moli se za mene. Moli se za mene, tipar, koga si na molitven čas. Moli se, imam potreba, Bog da vide do mene tvoj čas. Koga vodi voka, imaš molitva, spomni si za mene. Imam potreba, znaj, skoro se tvoj čas, moli se za mene. Za tebe, kad se molam, koga su na molitven čas. Za tebe, kad se molam, Bog da vide do tebe tvoj čas. Moli se za mene, koga si na molitven čas. Moli se, imam potreba, Bog da vide do mene tvoj čas. Evo nepovtorno vo našta programa sledova rubrikata Kapkina mudrosta i kratka prikazna za deca i za возрастни. Evo nekoliko kapkina mudrosta što gi odbrav za vas, počtovani gledači. Dobriot vospitaniot čovjek, znači dobro vospitaniot čovjek je onoj koji znaje da go podnese onoj koji to ne je. Milostivata molba go meknova i najtvrdoto srce. Ne se site budni koji imat otvorene oči. Pravi dobro i nadevaj se na dobro. Oženi se na brzina, aki se kaješ kako što to se doživova, ke se kaješ na mir ili na tenane. Niko nije toliko bogat i slaven da može da se otkaže od jedna nasmevka, niti toliko siromašen za da ne može da ja podari. Zašto gi zatvarame očite koga se molime, koga plačeme, koga sonuvame, koga se baknuvame? Zato što znajeme deka na ljubavite raboti v životot ne se gledat so očite, tuku se čustvuvat so srceto. Solzite se kako bura, poniv čovek od sekogaše posmiren. Ako gi rešite site problemi na vašite deca, tije nema da ima drugi problemi osven vas. Niko nije toliko bogat i slaven da može da se otkaže od jedna nasmevka, ni to toliko siromašen za da ne može da ja podari. Evo to se samo nekoliko kapke na mudrosta, što evo neka ne povedat i vo ovoj den koji deneska Gospod go podaruva vo naši život. Kratki od primjer go na ogeme za deneska
vrzostovana 4. knjiga Mojsejeva, 32. glava, 23. stih. I znajte deka vaš odgrev keve najde. Dvajca voruženi kratci vlegle v jedna banka i so svojite revolveri gi prinudile vrabotenite da im ja napolnat vrekjata so pari. Potom mirno se izlegle i iščeznale bez traga. Za mig izgledalo sve savršeno. Ne ostavljali nikakvi tragovi u sama ta banka po kojoj policijata bi gi pronašla. No, po nekoliko minuti odeknala slaba eksplozija vo vrekjata so pari i se pojavil gust čad od solzavec. Istovremeno pri eksplozijata prenela i gusta crvena boja, znači koga eksplozijata se slučila, se rasprskala jedna crvena boja koja gi isprskala kracite od glavata do peticite. I pokraj toga što tije vrekjata ja frlile so pari, za da se oslobodat od neja i pošla da begat, nabrgo bile fateni i majkeja bojata vr sebe kako neizbrišljiva traga. Ovaj nastan, što mi gledači, ne podsjetova na Božeta postapka so koja tojgi kaznova prekršitelite veke su vekovi. Svekako Gospod njega uništova vednaš grešnikot su smrt, to mu dozvolilo da žive. Čestopat izgleda deka grešnikot je izbegnova zasluženata kazna i mirno si žive su plodovite na svoj grev. Ponekoć duri izgleda kako Bog da ne je zainteresiran da intervenira i vovede red i pravda na ova zemlja. Današnji tekst koji go čitavme v psalom, odnosno današnji tekst koji, može da go sporedim i so psalom 73. glava, ne otkriva deka i na psalmistot mu izgledalo deka bezbožnicite živjat nekaznato. I koga go čitame toj psalom, 73. od počtovnih gledača, pročitajte go, ja vi go preporačam, ke vidite što David otkril. Na prv pogled bezbožnicite napreduvat, rasta, ce bogata, ce dodeka ne vlego vo svitilišteto, odnosno nego videl krajot na tijeluge. I zato ovdje vo 73. psalom David ni otkriva deka navistina kako da bezbožnicite živjat ne kaznite. Međutim, sepak na kraju sve koji od nas ke odgovara za ono što go napravio. To treba da ne ohrabri, za da bide meni deneska česni i dobri. Nema pričina da mi zaviduvame na bezbožnicite, tije se za žaljenje, odmazata mu pripagja na Boga, a njegovi odsute neizbežen. To je kako neko, na primjer, da pije, da puši. Može u početku nema nikakvi znaci na vlošuvanje njegovo to zdravlje, no kako vreme to odminuva, nažalost, tije se steknuvat, se zdobivat su takvi teške bolesti što može da predizvika i predvremena smrt. Zato na Boga da ostavime, Bog je toj koji rešava su sekoj čovječki život. Naše nije da mu služimo na Gospoda za nas i da go sledime njegovi otpad. Odime sega so povtorno su muzika, potoke se vratime da ja produžime našata programa. Portokal, banana, limun, ananas i kalinki, crno-belo grozdje, slivi i lubenici, smokvi, creši, višnji, dinji, ribizli i malini, koliko sakam, jazda, jadam, sočni plodovi, vkušovi, mirisi, moji toliko prekrasni, gdje sve klesti jedno crvče i sve gdje propadne. Ima jeden plod što go dava Bog, odsite plodovi, to je sepak najgolem. Plodotna duhocvet nosi miris životem, ljubav
jagotki, kikiriki, bademi, lešnici i orevi. Koliko sakam jazda jadam, sočni plodovi, vkusovi, mirisi, sve toliko zanesno, sve pak životom si teče, sve miljivo, ima jeden plod, što god dava Bog, od site plodovi, to je sve pak najgolem, plodotna duhot svet, nosi miris životem, ljubav i vernost, kratost i radost, strpljivost, vozdržljivost, predanost i blagost. Od site plodovi, to je sve pak najgolem, plodotna duhot svet, nosi miris životem, ljubav i vernost, kratost i radost, strpljivost, vozdržljivost, predanost i blagost. Продолжуваме со програмата, почнуваме гледачи со утринскиот текст кој денеска го наоѓаме во првото послание до Јована, 2 глава, 6 стих. Насловот е повикува на Христоликост. Бог не повикува да бидеме слични на Исуса Христа. Кој вери дека останува во Него, тој треба да оди како што тој одеше. Евангелието не треба да се изнесува како некоја безживотна теорија, туку како жива сила што го менува животот. Бог сака они што ја примаат неговата благодат да бидат сведоци за низината моќ. Тој сака неговите слуги да дадат сведоштво за фактот дека со неговата благодат луѓето можат да поседуваат карактер сличен на Христовиот и да се радуваат на цврстото ветување на неговата голема љубов. Би сакал да дадеме сведоштво за фактот дека тој не може да биде задоволен се додека на човечкиот род не му бидат вратени светите предимства како негови синови и ќерки. Божиот народ треба да се распознава како народ кој му служи потполно од цело срце, не барајќи почести за себе, секогаш имајќи на ум дека со најсвечен завет се обврзал дека ќе му служи на Господа и само нему. Бог од своите деца бара совршенство. Неговиот закон е препис на неговиот карактер и представува мерило за сите карактери. Тоа бесконечно мерило им е покажано на сите за никој да не може да биде во заблуда какви луѓе сака Бог да има во своето царство. Христовиот живот на земјата бил совршен израз на Божиот закон
i koga oni što tvrda deka se Božje deca so svojot karakter ke stanat slični na Hrista, ke bidat poslušni i na Božite zapovedi. Togaž Bog ke može da gi proglasi za pripadnici na nebesното semejstvo. Oblečeni vo prekrasната облека на Христовата праведност, тие ќе добијат место на царевата свадбена гозба, ке имаат право да се придружат кон мноштвото што е испрано во пролената крв на Спасителот. Се треба да се гледа во светлината на Христовиот пример. Тоа е вистината, тоа е вистинската светлина која го осветлува секој човек кој доаѓа на светот. Слушајте ги неговите зборови, следете го неговиот пример на самоодрекнување и самопожртвованост, подпрете се на неговите заслуги и за славата на карактерот кој тој го поседува да може да ви даде и вам. Оние кои што го следат Христа не живеат за да се угодат на себе си. Човечките мерила се како трска која се витка. Господовото мерило е совршенство на карактерот. Тоа беше утринската порака, почитувани гледачи, утринскиот текст кој го најдовме во првото послание до Јованова, 2 глава, 6 стих, кај што вели: кој вели дека встанал во него, тој треба да оди како што тој одеше. Нека и ние денеска го следиме Исуса Христа и да го следиме неговиот пат. Во продолжение ќе можете да ја видите сега и рекламата на бесплатната дописна библиска школа. Сите ви кои сакате да изучувате Библијата, пишете ни, ние ќе ви спратиме бесплатен примерок и на тој начин ќе можете да ја студирате Библијата заедно со овие насоки кои ќе ги најдете токму во ова библиска бесплатна школа онлайн, значи bibliјатазборова.mk. Да ја видиме сега рекламата. Почитувани пријатели, доколку сакате да ја изучувате Библијата, имате изворедна прилика тоа да го сторите преку онлайн веб страницата на Библијата зборува. Оваа веб страница е креирана за да ви обезбеди сеопфатно, организирано и темелно проучување на Библијата. Курсевите се бесплатни и без обврски. Можете да го следите во кое било време, тогаш кога вам ви одговора. На располагање ги имате следниве курсеви: библиска археологија, библиски пророштва, за верата и верувањето, библиски совети за здравјето, библиски совети за бракот и семејството. Запознајте ја Библијата, Светото писмо на Стариот и Новиот Завет преку курсевите на интернет или во печатена форма. Продолжуваме со нашата емисија, почитувани гледачи. Следува рубриката да ги запознаеме библиските личности. Денеска ќе ви пренесам неколку интересни информации за царицата Естира. Во Библијата постои една посебна книга која се вика Естира. Естира била интересна личност, значи била израелка која живеела во персискиот град Суза. Многу години пред таа да се роди, Навуходоносор ги заробил низините роднини и едноставно ги извел од Ерусалим и ги однел во Вавилон. Додека Естира растела, за неа се грижил низиниот братучет Мардохеј, кој ми бил слуга на персискиот цар Ахасвер. Царот Ахасвер сакал да се избере нова царица. Неговите слуги му ги донеле најубавите девојки од целото царство, меѓу кои била и Естира. Тие морале неколку месеци да бидат таму во дворот, да се хранат со посебна храна, да се шминка, да пред тоа да излезат, значи кај царот морале да бидат многу уредно средени. Интересно, од сите нив царот ја избрал Естира за царица. Мардохеј рекол на Естира никому да не кажува дека е еврејка, односно израелка. Но еден горд човек, исто така бил во дворот по име Аман, бил поставен над сите кнезови. Тој сакал сите луѓе да му се поклонуваат нему. Но Мардохеј не сакал да му се поклони, зашто тој само се клањал на живиот Бог. Аман бил толку луд што сакал да ги убие. Кога Аман дознал дека Мардохеј е евреин, направил план
da gi ubije ne samo nego tuku site Evreji vo zemljata. To je mu rekao na carot. Care, Evrejite se mnogo opasni luge. Mora da se zaštitimo od njih. A Ahasver odgovoril, pravi što misliš deka je najdobro. Potom ga ovlastil da donese i zakon. Aman donel jedan zakon spored koji na 13. den od mjeseca od Adar trebalo da bidat ubijeni site Evreji. Gospod gledal sve što se slučava na ova zemlja. Interesno, početovni gledači, da go kažem i to je fakt, deka u knjigata Estira, što je na ogjame u Biblijata, nikada ne se spomnuva Bog direktno. Međutim, očigledno Bog ovdje ke intervenira i ke napravi čudo. Estira ne znajela deka bil donesen takov zakon. Zato Mardohej ispratil kopije od zakonot i rekol, odikaj carot i zborovaj so nego. A Estira mu rekla, sekoj što ke otide kaj carot ne povikan, ke bide ubijen. A mene carot ne me povikal celi 30 dena. Kako što spomnov, nekoliko denovi ili meseci, ove devojke koji trebalo da izlezat pred carot morali da se sredat, da bide tukaj i toj gi povikao jedna po jedna za da odredi koja ke bide nasljednik, odnosno carica. I zato veli, ama dobro ke odam, bez razlika što je da se sluči, da mi ubije carot, ja ke otjedam, iako ne sam povikana. Ako go ispruži kon mene svoj džezel, ke ostanam živa, a ako ne, ke umram. Estira se pojavila pred carot, koga je vidjel, toj go ispružil kon neja svoj džezel. To bilo znak na udobruvanje. Estira mu se približila i to ja prašal, što možem da napravim za tebe? Estira tam odgovorila, sakam da ve pokanam tebe i Aman na gozba. Dodeka bilena gozbata, Estira gi pokanila na ušte jedna gozba. Na vtorata gozba carot povtorno ja prašal, što možem da napravim za tebe? Ta rekla, jedan čovjek saka da ne ubije mene i moj narod, te molom spasine. Carot ja prašal, ko je to čovjek? Estira odgovorila, ovoj loš Aman. Ahasver toliko se nalotil što naredil Aman vedneš da bide ubijen. No zakonu što go donel Aman ne može nikoj da go poništi, duri ni carot. Zato carot go postavil Mardohej nad knezovite i go ovlastil da donese nov zakon. Mardohej donel zakon spored koje Evrejite moželi da se branat koje ke bidat napadnati. Na 13. den od mjeseca od Adar Evrejite gi pobedile svojte neprijatelji, otogaš natamo tije sekoja godina ja slavile ova pobeda. Interesno što se slučilo, početovni gledači. Kako Bog izreagirao. Kako Bog reagirao koga je v oprašanje njegovijot narod. Na čuden način. Zato, eve, pročitajte knjigata na Estira. Ne je mnogo golema, znači možete vojden zdiv da pročitati, ima 10 kratkih glavi, međutim kako jedan roman ki vi se dopadne, zašto ovdje ki otkrijete mnogo sitni detalji. To je Aman, protivnik na Božjat narod, napravili na beselka nekoliko metri, međutim to i sam je odbil pogledac na obese na ta beselke. Zato da prepušteme na Boga. A Estiren je primjer v to. No sepak ta bila odlučna i zato ta rekla, ako zaginam, neka zaginam, da zaginam na Božja strana. Eve, interesna slučka, interesna ličnost, carica Estira koja je živjela u jedno posebno vreme, bila Evrejka, no bila mnogo ubava i bila postavena za carica. Znači živjela v Persijski od grad Suza, no iako bila kako robkinja, no sepak Gospod i preko nja napravil golemi čuda. Продолжуваме со песна, потоа ќе се вратиме повторно во живо во нашата програма, почитувани гледачи. Ooh.
sam doznala, Oče, nebeski Oče, da bez tebe sam nemoćna, izgubljena. Ja volim te, ja trebam te, i svaki put ja tebi vraćam se. Oče, želim ti sada priznati, najbolji otac si ti i jedini. Oče, nebeski Oče, dugo lutala, bez tebe sreću tražila. Oče, nebeski Oče, nigdje spokoja nema za mene bez tebe. Ja volim te, ja trebam te, i svaki put ja tebi vraćam se. Oče, želim ti sada priznati, najbolji otac si ti i jedini. I svima želim priznati koliko sad mi značiš ti. Srce ti predajem i tvoja ostaje. Oče, želim ti sada priznati, najbolji otac si ti i jedini. Ja volim te, ja trebam te, i svaki put ja tebi vraćam se. Oče, želim ti sada priznati, najbolji otac si ti i jedini. Najbolji otac si ti i jedini. Денеска ќе се запознаеме за градчето Дебар. Одиме во западниот дел на нашата република, значи град во западниот дел на Македонија, и тоа е центарна општина Дебар, кој опфаќа уште 17 села. Се наоѓа Дебар во Дебарското поле. Јас имав прилика барем еднаш да отидам и да го видам тоа градче кој е симпатично, значи на запад граничи со Република Албанија. Представува центар на крајниот западен регион, кој главно е населен со македонци од муслиманска вероисповед. Секако има и доста сега албанци. Голем дел научниците тврдат дека името на градот Дебар е од македонско потекло, односно со потекло и значење од македонскиот, старословенскиот и другите старословенски јазици. На старославенски јазик именката Дебар означува долина, котлина, што содействува со местоположбата и околината во која се наоѓа денеска градот Дебар. Во Македонија постојат повеќе имиња и села, области, предели и други топоними кои се изведени од именката Дебар, како што е областа, а воедно и котлина, етнографски предел на општина Дебрца во Охридско, селата Дебреше, Дебреште Прилепско, Дебрец
и така натаму, дебриште кавадари, значи има во коренот на тој збор многу и други изведени имиња, односно села. Дебревник има, например, во Струмичкиот регион и така натаму, и така натаму. Првиот документ пишан што го спомнува името Дебар е картата на, како што може да прочитаме, Клавдиј Птоломеј, направена околу средината на вториот век, во која се нарекува Деборус. Византискиот цар Василije II знаел за неговото постоење, додека Феликс Петанчик го спомнува под името Дибри во 1502 година. Значи стара населба, ете, уште пред колку стотици години се спомнува тоа име. Градот Дебар се наоѓа, рековме, во Дебарската котлина, во крајниот западен дел. Многу луѓе го посетуваат ова подрече поради дебарските бањи. Значи има убава лековита бања и многу луѓе кои имаат проблем со своето здравје, тие одаат и уживаат во благодетите на таа изворска топла вода. Овде има сега многу податоци за време на османлиите што се случувало, но како е да е, Дибре оддалечен од Цариград, 17 дена одење пеш и се наоѓа меѓу Калкандела, Тетово, Кирчова, Кичево и Охрид. Тоа е податок од турскиот патописец Хаджи Калфа во првата половина на 17-тиот век во својата патописна белешка за Дебар. Еве што кажал, веќе го прочитав тој текст. Дибре е оддалечен од Цариград, од Истанбул, 17 дена одење со пеш. Сега прерачунајте, пресметајте колку е тоа километри, стотици километри од Македонија, односно од Дебар до Истанбул. Дебар има некаде отприлика околу, еве да видиме точно колку има податоци за жители, 14 до 15.000 жители. Значи релативно не е толку мал, но едно солидно градче, некаде околу 15.000 жители. Интересно, бројката опаѓа и се качува. 2002 година имало 14.561 житела, сега според новиот попис од минатата година не знам колку има точно жители, но отприлика се толку. Како е да е, значи има македонци, има албанци, турци, роми, нешто власи, срби има една заедница и бошњаци. Како е да е, тоа е едно питомо место кај што луѓето живеат, создаваат и едноставно уживаат во таа природна убавина, бидејќи во околината на Дебар има и добра густа шума. Еве се запознавме со ова мало градче, Дебар, значи во западниот дел на нашата земја. Кога зборуваме за здравјето и за исхраната, денеска би сакал да ви пренесам неколку информации, почитувани гледачи, за причините зошто треба да јадеме цреши. Еве 10 причини зошто да користиме цреши во нашата исхрана. Пазарите веќе се полнат со цреши, полека зреат, значи барем во Македонија пролете и има оваа година, ова пролет, доста цреши. Така да, иако се можеби малку скапи сега на почетокот, но како деновите одминуваат, се повеќе и повеќе ќе бидат застапени нашите пазари со цреши. Има исто така и јагоди, но за јагодите ќе зборуваме во некоја друга емисија. Еве денеска да прочитаме 10 причини, добри причини за полна чинија цреши да се најде на вашите столови, односно маси. Прво, го подигнува нивото на енергијата. Со консумирањето на цреши на природен начин ја враќате енергијата во телото. Природните шекери во нив ви го подобруваат расположението, па затоа доволно ви е само 10 цреши за да се почувствувате посрекно. Второ, ви помагаат полесно да спиете. Ете интересно, ако имате проблеми со ноќи кај што не може да заспиете, секојдневно конзумирајте по неколку цреши. Тие содржат мелатонин, кој им помага на луѓето кои страдаат од несоница. Трето, добри се за видот и кожата. Богати се со витамин А, кој го подобрува видот, а рентинолот, кој е составен дел од овој витамин,
i pomagana kožata da izgleda zdravo i svežo. Četvrto, go sprečuva rakot. Da li знаевте дека со редовно консумирање цреши може да се изборите со одреден тип на рак? Антиоксидансите, кои се нивна главна состојка, ги намалуваат шансите за брзо старење на телото. Пето, го подобруваат варењето. Заради големата количина на влакна, црешите го подобруваат варењето и го намалуваат нивото на холестеролот во крвта. Шесто, ја намалуваат болката. Црешите се одличен извор на антиоцианин, кој ги намалува болките на отоците, а покрај тоа и ги ублажува симптомите на артритисот. Седмо, ги спречуваат грчевите во мускулите. Се повеќе луѓе во пролет имаат проблем со мускулите, со грчеви. Еве лек, природен, да конзумираме цреши. Ги спречуваат грчевите во мускулите. Иако бананите имаат многу повеќе калиум од црешите, они кои не го сакаат ова јужно овоше, се мисли на бананите, лесно може да го заменат со чинија полна цреши. Тие делуваат благотворно на грчевите во мускулите, но ја намалуваат болката при менструалниот циклус. Осмо, ги подобруваат функциите на мозокот. Ако чувствувате дека се почесто сте заборавени, црешите може да ви помогнат да си ја вратите концентрацијата. Девето, добри се за срцето. Со консумирањето на цреши, барем еднаш во денот го намалувате ризикот од срцеви болести, па затоа јадете ги толку повеќе што можете. И десето, имаат антивоспалително дејство. Едно од најважните својства на црешите е токму антивоспалителното. Затоа препорачливи се за сите спортисти и повозрасните лица кои страдаат од болки во телото. Значи, зошто треба да ја користиме црешата. Зелените пазари се полни со цреши, секој ден се повеќе и повеќе луѓето ги изнесуваат, зашто созреваат нагло, топло е времето, но бенефитот е многу корисен за сите нас да користиме цреши во нашата секојдневна исхрана. Еве, тоа беа советите, почитувани гледачи, од полето на здравјето. Одиме сега повторно со песна. Misliš da si sretan, smijeh i laž na licu tvom, a tu strašnu prazninu srca svog skrivaš od sebe i kažeš dobro sam. Sad osjećaš samoću i pitaš gdje su prijatelji svi, jer ko može osušit suze sve, ko te razumije, da negdje netko je uhvaćen na vjetru sam, kao neki list treba ti spas. Molitvu šapućeš svoj, da te čuje Bog, a On je tu kao u snu. Isus je tebe našao, tamo gdje ti si lutao. Ljubav koju tražiš nije Isus,
čuje Bog pun milosti i ljubavi. Isus je tebe našao, tamo gdje ti si lutao. Ljubav koju tražiš ti je Isus, on tvoje sve rane zna. Isus je tebe našao, tamo gdje ti si lutao. Ljubav koju tražiš ti, ljubav svu što tražiš ti je Isus, on tvoje sve rane zna. Isus je tebe našao, tamo gdje ti si lutao. Ljubav koju tražiš ti je Isus, on tvoje sve rane zna. Isus je tebe našao, tamo gdje ti si lutao. Ljubav koju tražiš ti, ljubav svu što tražiš ti je Isus, on tvoje sve rane zna. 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 Evo dojdofme polekad do kraja na našoj emisiji, odnosno do posledната rubrika, почитувани гледачи, а тоа е археологијата ја потврдува веродостојноста на Библијата на Свето писмо. Веќе неколку денови наназад ви пренесувам интересни откритија од дното на Црвеното море, што археолозите пронашли. Еве да го закружиме ова наше денешно читање, кога е во прашање тие пронајдоци кои биле пронајдени во длабините на Црвеното море. Вчера спомнавме дека е пронајден гранитен столб некаде 4,7 метри висок со прешник од 90 см и тежок 11,5 тони. Да видиме како и што кажуваат научниците за овој столб. Овој столб е изграден од гранит што го нема никаде во близината. Најблиското наоѓалиште на гранит се наоѓа на југот на Синајскиот полуостров, од каде што бил донесен најверојатно со брод. Вакви столбови биле пронајдени во Израел во местото Аскалон. Археолозите предпоставуваат дека царот Соломон, кога бил на врвот на својата моќ, го поставил овој столб како спомен за преминувањето на израелците преку Црвеното море. Ова предпоставка е дополнително потврдена со пронаѓањето на ист таков гранитен столб на другата страна на Црвеното море, токму таму каде што израелците го поминале морето. Тој столб е однесен од страна на властите на Саудска Арабија, а на нивно место е поставен камен обележје и метално знаме кои укажуваат на овој столб. Библискиот извештај дополнително потврдува дека најверојатно Соломон ги поставил овие столбови, бидејќи било познато дека тој имал бродови, дека бил пријател со египетскиот цар, бидејќи бил женет со неговата керка, така што имал можност да го земе гранитот што се наоѓал на југот од Египет. Библијата кажува: царот Соломон направи исто така и кораби во Есион Гавер, кој е кај Елот на брегот на Црвеното море во земјата Едом. Прва царевите
9 глава 26 стих. Никогашната едомска земја денеска им припаѓа на Јордан и Саудска Арабија. Соломон се сроди со фараонот, египетскиот цар, и ја зеде неговата фараонова керка и ја доведе во Давидовиот град, додека да го изгради домот свој, домот Господов и зидовите около Ерусалим. Еве интересни податоци, почитувани гледачи, се пронајдени на дното на Црвеното море, со тие факти уште еднаш се потврдува веродостојноста на Библијата и на овој извештај за поминувањето на израелците преку Црвеното море на другата страна, а египетската војска која ги пратила, која ги следела и сакала да ги врати назад, ја нашли својата смрт во длабината на тоа море. Ово уште еден доказ дека Библијата што денеска ние поседуваме, почитувани гледачи, е веродостојна. Ова Библија е Божје писмо, упатено до секој од нас. Така да читајте ја, верувајте во Библијата, зашто тоа е писмо испратено од Господа до секој од нас. Еве, почитувани гледачи, полека дојдовме и до денешнава петочна емисија. Пред нас е викенд, значи ќе бидеме отсутни, всушност понеделник и вторник ќе немаме во живо емисија од студиото, јас ќе се јавам од друго место, затоа следете не во понеделник, ако Бог даде живот и здравје, повторно во оваа програма со измената содржина во 8 часот и 30 минути. А до тогаш и посакувам секој добро од Господа, посебен поздрав до оние кои денеска прослуват роден ден, ви честитаме и ви посакуваме добро здравје и Божи благослов. Помините го овој викенд, таму кај што ќе шетате, ќе одите, може би во планина или ќе патувате до село, кај да сте, нека Господ биде со сите нас. Секој добро и пријатно. Почитувани пријатели, доколку сакате да ја изучувате Библијата, имате изворедна прилика тоа да го сторите преку онлайн веб страницата на Библијата зборува. Оваа веб страница е креирана за да ви обезбеди сеопфатно, организирано и темелно проучување на Библијата. Курсевите се бесплатни и без обврски. Можете да го следите во кое било време, тогаш кога вам ви одговора. На располагање ги имате следниве курсеви: библиска археологија, библиски пророштва, за верата и верувањето, библиски совети за здравјето, библиски совети за бракот и семејството. Запознајте ја Библијата, Светото писмо на Стариот и Новиот Завет преку курсевите на интернет или во печатена форма.